дечки, како сте? Јас сум Стефан, добро дојдовте назад во 12 Days of Celico. Денеска е day 8 и како што можете да видите по насловот на ова видео, ќе пробам да го погодам точното лого. Ова ми беше едно од првите видеа што ги снимав на македонски, па има специјално место во моето срце. Ми беше преинтересно за снимање тогаш, мислам дека и сега ќе ми биде интересно за снимање. Па да не одолговлекувам многу со најавата на ова видео, не заборавете да ставите лајк и доколку сѐ уште не сте претплатени на мојот YouTube канал, направете го тоа со кликање на subscribe копчето доле. Линкот од квизов го имате во дескрипција, така да можете вие да го решите пред да го гледате моето видео и да имате некои спойлерс, и коментирајте доле колку логоа погодивте точно. Поместив на оваа страна за да можете овдека вие да го гледате екранот, бидејќи во Кој сака да биде милионер заборавив да го направам тоа и полагала ми беше покриена. Ајде да почнеме. Кој од овие логоа е правилното лого на Google? Левото. Прво? Гутнав, вау. Прво црвено идеше? Па цело време се менува, можно е, не знам. Кој од овие логоа е правилното лого на BMW? Десново. Што? Чекај, чекај, чекај. Кој е правилното лого на Starbucks? Ова е левото. Точно. Не се верува дека ги утнав тие први две глупи прашања. Кој е вистинското лого на Shell? Ова. Apple. Десното. Наредното прашање, кој е вистинското лого на Burger King? Не сум јадел Burger King, не сум ни го заграл логото. Мислам дека ова со од деснава страна. Кој е вистинското лого на Microsoft? Ти премислам десново. Наредното прашање, кој е вистинското лого на Domino's? Дали еден, два, два или два, два? Вакви ситни детали, кој приметува? Не ми се верува. Еден па два? Ноп, два па еден. Мора да утнам. Кој е вистинското лого на НАСА? Кој е вистинското лого на LG? Е, ова е лево, бидејќи знам, прв телефон што го имав беше еден LG на преклоп. Кој е вистинското лого на Twitter? Дали има волку детални крилја или само три цртки? Има само три цртки. Кој е вистинското лого на KFC? Еве разлика, гледам. Мислам дека ова левово. Имам јадено само еднаш KFC, не го загледав логото, бидејќи бев премногу гладен. Кој е правилното лого на Rolex? Левото, ако не се лажам. Да. Кој е вистинското лого на IBM? Првиот компјутер што го имав беше IBM и е десново. Кој е вистинското лого на MTV? Мислам дека имам видено ко двеве логоа, но мислам дека е десново. Кој е вистинското лого на John Deere? Не знам што е тоа John Deere, но пологично ми е ова десно, бидејќи роговите нанапред му се на ова. Што? Кој е вистинското лого на Pepsi? Црвено, бело, сино. Мислам. Кој е вистинското лого на Uncle Ben's? Разликата е во машниве, поприродна личи? Да. Кој е вистинското лого на Lacoste? Десново. Кој е од овие вистинското лого на Pizza Hut? Мислам дека ова десново и е десно. Кој е вистинското лого на Adidas? Обожавам Adidas. Левото. Кој е вистинското лого на Subway? Немаме Subway во Македонија сѐ уште. Subway, Subway. Ова? Точно. Кој е вистинското лого на HP? Лаптопов што го користам моментално е HP и е ова. Кој од овие е вистинското лого на Instagram? Ова. Чекај, што? Не ми се верува, гутнав логото на Instagram. Па добар сум, 19 од 24, тоа четири прашања на глупи нешто ги утнав од брзање. Па тоа е тоа за ово видео. Се надам дека ви се допадна, ако ви се допадна, не заборавете да оставите лајк, да го споделите ово видео со вашите пријатели, коментирајте доле што друго сакате да видите на мојот YouTube канал и се гледаме утре со part 2 од Never Have Ever. Тоа е pre-recorded видео, не се во текот со времето. Технички ќе се видиме задутре, но вие ќе ме видите пак утре. Се гледаме тогаш. Чао!